Центарот за социјална работа, односно специализираниот тим, уште во текот на ноќта беа известени за настанот, но со оглед на здравствената состојба на дечињата и фактот што беа хоспитализирани, чекавме да дојде наредниот ден за да може да се обави разговор со нив и со нивните родители, обавен разговор и со родителите, и со децата. Стручниот тим смета дека во моментот најдобар интерес на децата е да бидат сместени на безбедно место каде што ќе добијат потребната грижа, нега и психосоцијална подршка. Ова значи временно отземање на родителското право на деца? Значи, ова значи временно сместување на друго безбедно место, а во однос на родителското право ќе треба да ги комплетираме потребните документи, да се консултираме и со Министерството за внатрешни работи и со Основното јавно обвинителство за да видиме со кои факти и докази располагаме со цел да продолжиме понатаму други постапки, а сепак тоа да биде во најдобар интерес на децата.